Естрадниот магазин Бекстич организираше хуманитарна забава во кукланата Бол Боулинг и Мацо сега ќе ни каже повеќе што се случуваше овде. Здраво, Марија. Здраво, добре ни дојдовци, ви благодариме што вие како портал и како колеги извоивте време и ние испочитувавте оваа хуманитарна акција. Токму овде во овој светски познат бренд Бол Боулинг, екипата на Бекстич заедно со менеджментот на Бол Боулинг се обидовме да организираме една хуманитарна акција. Значи, пред се во овој еки оваа политичка галама, да ги оттргнеме градските татковци од градоначалничките фотели, да се дружат меѓусебно, да се дружат со дечињата од Домот за деца без родители 11 октомври во Скопје, да донираат по нешто за дечињата од овој дом, да куглаат и едноставно да им ја разубават вечерта. Велам се обидовме да организираме, бидејќи сепак, направивме нешто од сите можни градоначалници на скопските општини и градоначалникот на град Скопје. Речиси сите го потврдија своето присуство. Градоначалниците на општина Ѓорѓе Петров, на Сарај, на Аеродром, на Центар и на град Скопје. Меѓутоа, сите нив кои го потврдија своето присуство вечер во овде успеа да ги удостои дечињата единствено господинот Владимир Тодорович, градоначалникот на општина Центар. Морам во мое лично име, во името на естрадниот магазин Бекстејдж, во Боулинг и дечињата од 11 октомври, да му се заблагодарам, бидејќи откаже еден тонов брски вечерва да присуствува овде, што за жал не се случи со другите градоначалници. Се уште не добивме ни едно известување, нити извинување дека нема да присуствуваат вечерва. Со што можам да кажам дека им ускратија дружење, им ускратија забава и пред се ускратија да помогнат на некој начин на децата од 11 октомври. Меѓутоа сепак, што е тука, ние успеавме да им ја разубавиме вечерта. Ете, екипата на Бекстејдж ги совлече штиклите, сакоата, палтата, кулавме со нив. Исто така и градоначалникот на општина Центар, успеавме да собереме солидна сума на пари. Господинот Тодорович замоли сумата да остане анонимна, меѓутоа еве јас како директно инволвирана ќе кажам дека се работи за поприлично солидна сума која ќе им биде да нови препрелена на сметка на Домот на дете 11 октомври.